Во функција на 37-та редовна седница на Советот на Општина Кучани, закажана за во петок, денеска заседаваат три комисии. Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштита на животната средина и природата, на дневен ред имаше пет точки, од кои се најде извештајот за работењето на комуналното јавно предпријатие Водовод за 2019 година, извештајот за реализација на програмата за уредување на градежно земјиште на Општина Кучани за 2019 година, извештајот за реализација на програмата за работа во областта на располагање со градежно земјиште во собственост на Република Македонија на подрачјето на Општина Кучани, извештајот за реализација на програмата за изградба на фекална и атмосферска канализација во Општина Кучани за 2019 година, извештајот за реализација на програмата за изградба и реконструкција на системи за водоснабдување на подрачјето на Општина Кучани во 2019 година. Комисијата за култура, образование, спорт и права на децата на дневен ред има три точки, од кои разгледување на завршните сметки на Обштинските основни и средни училишта за 2019-та, Јавната обштинска установа Детска градинка Павлина Белјанова и Јавната обштинска установа Библиотека Искра. Програмата на Основното училиште Марина Попиванова за организација и изведување на екскурзија за училиштето од 1, 3, 6 и 9 одделение и Програмата за настава во природа за учениците од 5 одделение за учебната 2019-2020 година. Комисијата за финансии и буџет и локален економски развој на дневен ред има 6 точки, од кои извештајот за финансиското работење на комуналното јавно предпријатие Водовод за период од 1.1.2019 до 31.12.2019 година, како и завршната сметка на комуналното јавно предпријатие Водовод, одлука за распоредување на нето добивката остварена во годишната сметка за деловната 2019 година, завршната сметка на буџетот на Општина Кочани за 2019 година и годишниот извештај на Општина Кочани за 2019 година. 37-та седница на Советот на Општина Кочани е закажана за во петок со почеток во 9 часот, а нисата советниците ќе гласаат и разговараат за 13 точки од нивниот ред.